Иако според распоредот Осокова во недела требаше да игра против екипата на Баби, откажувањето на штипљани уште пред почетокот на првенството ги принуди жолто-сините во 25-тото коло да паузираат, што значи дека во недела ќе нема третолигашки фудбал во Кочани. Спортскиот викенд го осиромашува и гостувањето на ЖФК Кочани во Скопје, каде во дербито на колото ќе играат против Драгон. Кочанчанки веруваат дека можат да го изненадат фаворизираниот противник и од главниот град да се вратат со бод или сите три. Во третата лига, кошаркарите на Баскет Дино требаше да играат против Кичевчани, меѓутоа поради откажувањето на гостите, кочанскиот клуб ќе прокнижи службени бодови. Во рамките на У12 лигата, екипата на Баскет Дино, која веќе се пласираше во разигрувањето во плејофот, го очекува противникот од дуелот помеѓу Црн Дрим од Струга и Скопски Вардар. За оние љубители на фудбалот кои ги следат натпреварите од Општинската лига, информацијата дека за викендот се игра редовно коло, но неизвесно е кои натпревари ќе се одиграат, па останува навивачите да се информираат од матичните клубови.